Почитувани гледачи, добродојдовте во најновото издание на емисијата Интервју на наша ТВ. Денеска во студиото на наша ТВ е господин Димитар Апасиев, тој е професор на правниот факултет при Државниот универзитет во Штип Гоце Делчев. Тој е основач на политичката партија Левица и еден од најистакнатите членови на Сдруженијето Ленка. Тема на денешниот разговор ќе бидат изборите, политичката програма на политичката партија Левица. Ќе разговараме за нивната политичка кампања, нивните очекувања и секако за политичката состојба во земјава. Професор Апасиев, добро ни дојдовте. Што е Левица и за што се залага? Па Левица е нова политичка партија на политичкиот пазар во Република Македонија. Ние сме основани во месец февруари, после 3-месечно собирање на подписи, каде што ја изодевме целата голгота и бирократска процедура на формирање нова политичка партија. И постоиме од месец февруари. И зошто ја формиравте оваа политичка партија? Па ја формиравме затоа што нашите членови не успеа да се пронајдат во програмите на другите политички партии. Сметаме дека нас ни е тук елитизмот од една страна на Социјалдемократскиот сојуз, а од друга страна ние тук етнонационализмот на ВМРО-ДПМН. Другите Python партии не ни ги е сапиме дека се партии, бидејќи се преклонуваат кон едната или кон другата политичка гарнитура. И затоа сметавме дека како млади образовани луѓе треба да понудиме нешто ново, како поранешни активисти во многу левичарски издруженија. Сфативме дека граѓанскиот активизам е недоволен за да внесе доволна обштествена промена, онака како што ние ја замислуваме и имаме план да ја спроведеме, и дека за тоа е потребна политичка акција од типот на формирање автентична лева политичка партија која ќе го пополни левичарскиот простор кој што остана непополнет со тоа што грото од партиите под влијание на неолиберализмот, особено во периодот на транзицијата, инклинира кон десно и се повеќе центристички отколку што се левичарски партии. Не се пронајдовте во програмата ни на левите, ни на десните, ни кај помалите партии. Ева, кои се тие чинители, кои се тие луѓе, кои ја сочинуваат Левица? Така, Левица е создадена претежно од поранешни активисти, иако сме нова партија. Ние сме, условно кажено, стари активисти. Во тие активистички кругови повеќето луѓе не знаат. Значи, Ленка, например, е основана 2008 година. Значи, од тогаш наваму трае нашата борба за подобра социјална положба на непривилегираниот слој од населението. Но, како што кажав, сфативме дека таа борба е недоволно, со недоволен импакт во обштеството. Например, ние можеме да кутнеме 10 закони на Уставен суд, но подоцна ќе донесат 20 уште полоши закони. Ме разбирате, нашата борба беше претежно дефанзивна, бидејќи немавме понуда на политичкиот пазар. Сфативме дека ние треба да основаме политичка партија токму заради тоа. И колку членови броите сега? Па секојдневно расте. Искрено немам увид во регистерот на членство, но секојдневно се зголемува и за чудо се зголемува од претежно млади луѓе кои до тогаш биле аполитични, во смисла не биле припадници ниту на СДС, ниту на ВМРО, ниту на нивните подмладоци. И се претежно луѓе кои во жаргонот ги нарекуваме луѓе кои не се снашле, не зеле партиска книжка за да се вработат, и луѓе кои не сакаат да бегаат од државата и да земаат бугарски пасоши, туку сакаат преку искрен политички автентичен активизам да придонесат за подобро утро на оваа популација. По што се разликувате вие од останатите партии? Па по многу нешто се разликуваме. Прво, Левица е антиестаблишментска партија. Левица нема лидер. Ние немаме, е прва, дури во Сутин беше чудно кога ја регистриравме како тоа немаме лидер. Значи, ние имаме колективен президиум, како колективен раководен орган, составен од 7 до 11 луѓе, кои се подеднакво рамноправни. Имаме централен комитет, имаме пленум како највисок орган, кој заседава еднаш на 3 години, и имаме трибунат, каде што има дисциплинска комисија, статутарна и финансиска комисија. Значи, сосема различен политички концепт од другите мейнстрим партии. Немаме спонзор, се финансираме од членарини и донации на наши членови. Еве, ја регистриравте партијата во февруари. Колку е тешко кај нас да се регистрира партија? Мислам дека имаме најсложена процедура за регистрација на политичка партија во Европа.
И тоа мислам дека не е случајно, тоа е свесно направено, за да не може народниот револт да се канализира преку политичко делување, за да големите партии си го задржат монополот на политичка организација во обштеството. Имено, процедурата е многу долга и процедурата е многу скапа. Нас не чинеше околу 5000 евра да формираме партијата. Например, секој од 1000 основачи на партијата, тој број во почетокот беше 500, но подоцна се зголеми дупло на 1000 основачи. Значи, секој од тие 1000 луѓе треба да пополни нотарски заверена изјава дека доброволно ја основа партијата Левица, потоа да завери на нотар, кој што кошта околу 150 денари. Подоцна со таа изјава треба да извади ново државјанство, кое исто така кошта 150 денари. И сега замислете за некој стечаец, некој невработен, некој кој нема едноставно живее со еден, со еден долар на ден, вие да му земете 3 долари за да основате партија. Значи, тоа ги обесхрабрува луѓето да се организираат политички, но ние успеавме во предвидениот рок да ја основаме партијата. Која е целта на Левица и кои граѓани се во вашиот фокус? Целта на Левица е да пропагира нови политички вредности, современи, левичарски, кои нема да заглибуваат во старите символи на надживеани поранешни југоносталгичарски кругови кои се затворени сами во себе и не можат да ги анимираат младите. Значи, ние сме современа левичарска партија. Која што... На кој начин делувате? Кои се методи и начини на политичко делување? Значи, нашите начини се по-креативни од другите партии, затоа што, како што кажав, сме гротом млади луѓе. Просечната возраст на раководните структури се од 30 до 40 години. Значи, ние ги користиме сите нови алатки на интернет и другите комуникативни средства. Например, во нашиот статут е предвидено принцип на е-демократија, односно внатрепартиско изјаснување на членството преку е-платформи, значи електронско гласање или внатрепартиски референдум по пат на електронско гласање. Ние сме единствена партија во државата која што статутарно дозволува формирање на политички фракции, идеолошки. Значи, по многу нешта Левица одскокнува од досегашната бајата политичка сцена и затоа сме прилично екзотични, особено за младите, како што кажав, и има наплив на членство. За само неколку месеци ние успеавме да направиме локални ограници во 15 градови. Динамиката продолжува секојдневно, сега сме во кампања и целиот фокус не е тука, но подоцна продолжуваме со истото темпо. Кои се всушност младите луѓе кои протестираат? Како што кажав, тоа се најчесто луѓето кои не сакаат да земат партиски книшки за да се вработат, луѓето кои немаат сервилен и измекерски менталитет и луѓето кои сакаат конечно да видат подобри политички фигури на нашата сцена, за разлика од корумпираните и подмитливи политичари до сега. Скоро половина од вашите членови од повисокото раководство се апсени, кривично осудени, притворани, обвинети за учество во шарената револуција. Так, тоа е... Како се справувате со тоа? Па имаме добри правници. Значи, ние не се откажуваме и од институционалната, и од вон-институционалната борба. Нас не ни се туги тие методи. Значи, со скоро деценија бевме вон-институционални активисти, сега претендираме да влеземе во парламентот и сигурни сме дека ќе го оствариме тоа. Самата репресија и кривичен прогон доволно говори за потенцијалот со кој што располагаме, како никаде во современата Европа имате легитимна политичка партија, чиј што највисоки раководни фигури се под кривичен прогон. Пола од нашите раководни функционери се во судска постапка под закана од затворски и парични казни. Такво нешто не постои во современа Европа и токму поради тоа ние бевме поканети на еден симпозиум стрикно организиран за политичката ситуација во Македонија, во Европскиот парламент, организиран од Европската левица, затоа што им е чудно на луѓето што се случува кај нас. Таков
тип на политички прогон може би постои во денешно време само во ердоганистичка Турција со партијата на курдите и за жал во Македонија со партијата Левица, но ние не се откажуваме за разлика од сите други, ако ги следевте судските процеси на учесниците во Шарената револуција кои признаа вина за да добијат помали казни. Нашиот правен тим оди до крај, ние не признаваме вина затоа што не сме виновни и случаите судски ќе ги добиеме, ако не на прв, втор степен апелација, тогаш во Страсбург сигурно, затоа што имаме добри адвокати, добар правен тим и сметаме дека немаме вина за тоа за што не обвинуваат. Подготвени ли сте за избори? Да, подготвени сме, уште во април бевме подготвени. Самостојно ќе настапите? Да, одлуката на Централниот комитет, иако имаше поделени ставови, одлуката дефинитивна е да се оди самостојно на избори. Сметаме дека со тоа што евентуално би коалицирале со другите партии кои се приклонија на коалицијата предводена од СДС, ќе изгубиме нашата автентичност, уште не пркнати, и ќе завршиме како некои бескрвни политички партии кои се повеќе пајтон и човек партии. Ние ја градиме Левица на долг рок и сметаме дека коалицирањето во овие услови е непродуктивно. Од една страна за нас, но од друга страна и за граѓаните, имено да можеше Социјалдемократскиот сојуз да го акумулира гневот на народот до сега, ДПМН ќе беше соборен од вас. Сметаме дека фали оној дел на неопределени кој што СДС во никој случај не може да го придобие и затоа ние настапуваме тука, токму со апел баш до тие граѓани кои што до сега или заокружувале повеќе или поништувале ливчиња или воопшто не излегувале на избори. И какви сценарија очекувате, еве, 11 декември се наближува, кампањата е во тек. Што очекувате, може би ли некои рокади, некои пресврти во последен момент? Очекуваме пад на режимот на овој плебисцит, тоа е неминовно, значи неминовни се промените кои мора да настанат. Она што од што искрено се плашиме е од веќе договорен пржински дил помеѓу големата четворка да прават постизборна концентрациона влада и затоа излеговме со наш предлог за основање санитарен кордон околу ВМРО ДПМН да се изолира таа партија со цел никоја од сегашните опозициони партии да не гради и да не коалицира во никаква идна влада. Со они, за жал, не наидовме на поддршка, освен вербално, не стигнавме до стадиум да подпишеме меморандум со другите партии за тоа. И тука е нашиот страф, дека има предходно договорено сценарио, во што не сакам да верувам. И другиот страф е од крадење на нашите гласови. Имено, во целиот тој изборен криминал има еден прекјутен договор, каде што големите партии ги крадат гласовите на помалите партии. Ние тоа ќе се обидеме да го спречиме преку наши наблюдувачи и така натаму, но реално постои се уште таа опасност, каде што големите партии, особено во позафрлените рурални места, си ги крадат гласовите на помалите и си ги делат по принципот 50-50. Ги имаме носителите и кандидатите за пратеници, ги имаме кандидатските листи. Вие сте носител на изборна единица 1. Да. Еве, вие што очекувате од вашата партија? Ги имаме од овие кандидатски листи? Кои се вашите очекувања од овие избори со овие кандидати? Так. Па, Левица на овие избори, согласно стратешките одлуки, акционите, планови кои ги имаме и нашите проценки од терен, се одлучивме да одиме во 5 изборни единици, значи во 6-та изборна единица не предложивме кандидати, им должим извинување на нашите симпатизери од 6-ката, меѓутоа, согласно нашите сили и проценки, проценивме дека ова е оптимумот кој можеме квалитетно да го покриеме и кој ќе ни донесе резултат. Во поглед на квалитетот на кандидатските листи, Левица има едни од најквалитетните листи, без лажна скромност, имаме тројца доктори на науки, еден еколошки активист и еден активист да правата на хонорарците, односно фриленсерите. Значи, јас сум носител во првата изборна единица, Скопскиот регион, доктор Трајче Стојанов, професор по филозофија, е носител во втората изборна единица, Кумановскиот регион. Марија Джонс е носител во третата изборна единица, жена намерно ставивме, затоа што таму се проблемите на шивачките. Потоа во четвртата изборна единица е Митко Николов, еден еколошки активист од Струмица, бидејќи зелената политика е високо на нашата агенда. И во петката е доктор
Здравко Савески, еден од повидните синдикалци и активисти за работнички права. Значи, цениме дека имаме интелектуален и активистички капацитет да се носиме и со големите партии, иако го немаме, за жал, нивниот финансиски или било каков позадински бекграунд кој што тие го имаат. Ние настапуваме со скромна, но креативна кампања, претежно усмерена кон младите преку користење на социјалните мрежи и теренски кампањи во смисла на средби со граѓани, а не масовни митинзи. Немаме капацитети да и пари, да, бидејќи немаме спонзор, да плаќаме скапи реклами, скапи билборди и така натаму. Значи, нашата кампања е преку ТВ дуели со представници на власта и на опозицијата, преку представување, преку социјални кампањи на социјалните мрежи да допреме до што е можно поголем број на граѓани. Дали сте оптимист дека ќе победите и ко, или очекувате да освоите можеби 5-10 пратенички места? Кои се вашите очекувања? Так, значи, целта на Левица на овие избори како нова партија која што допрва се етаблира на политичката сцена е да стане парламентарна партија. Не се обременуваме со бројот на пратеници, иако сметаме дека носителите на нашите листи имаат реални шанси да влезат во парламентот. Морам да напоменам дека нашиот систем на Донтов модел со 6 изборни единици е убиствен за малите партии. Тој им одговара и е во прилог само на големите партии. И свесно и намерно тие не го менуваат овој систем, да ја направат Република Македонија една изборна единица, каде што гласовите од цела Македонија ќе доаѓаат на едно место. Ние го немаме тој луксус и затоа многу наши гласови кои би оделе во другите изборни единици, каде што евентуално не би освоиле пратеник, едноставно испаруваат во воздухот. Но ние во нашата политичка програма предвидовме дека доколку Левица стане парламентарна партија, една од првите мерки која ќе ги предложи е промена на изборниот модел и намалување на платите на пратениците и останатите функционери. Значи, очекуваме Левица да стане парламентарна партија, каде што нашите пратеници ќе бидат предлагачи на добри закони и ќе се чуе гласот на безгласните, гласот на оние кои до сега не биле застапени во парламентот. Значи, тоа се синдикалците, работниците, невработените, хонорарците, активистите за човекови права и така натаму. Кој ќе биде на премиерското место? Уф, па не знам, искрено. Со овој страф кој го имам од евентуална концентрациона влада, може би можно е да се стави некој технократ, иако би било фер да биде победникот на изборите. Меѓутоа, деловите во Пржино, каде што се одлучува за судбината на државата зад затворени врати, не научија да бидеме предпазливи. Искрено, не би прогнозирал и не би знаел кој би. Искра во мракот е називот, насловот на вашата програма. Што Левица нуди? Каква е вашата програма? Што ќе биде ваш приоритет, ваши приоритети, што сакате да промените, имате ли нови проекти досега од ниту една партија необјавени, нереализирани, за какви вие реформи се залагате? Вие сте во изборната единица еден носител, така, но и основач на партијата. Да, значи, програмата на Левица е изразито левичарска, може би радикална за некој кои се навикнати на по-благи реформи, но ние со нашиот активизам сватифме дека благите реформи не ни се доволни. Тие се само вакцина за едно болно општество кое што ита кон распаѓање и ние мора да понудиме алтернативни. Не дека ги нема тие, но немало политичка волја до сега да се спроведат без оглед кој бил на власт, бидејќи и двете големи партии спроведувале неолибералистички реформи кои се во насока на кастрење на работничките права, што го подкопува социјалното единство на општеството и концептот на социјална држава. Ние ги враќаме автентичните левичарски убедувања. Главната носител на нашата програма, темелите се во економскиот и во правниот сектор, каде што не чекаат многу болни резови и длабоки реформи, кои во еден оптимален рок, од според наши пресметки, 2 до 3 години би ја стабилизирале државата, за да па од друга страна не ни помине целиот живот во реформи. Е сега, економската реформа, ако сакаме да вулгаризираме на неколку клучни поенти, се сведува на даночна реформа. Имено, ние се залагаме за прогресивни даноци, а не за рамни даноци.
Тоа значи дека конечно е дојдено времето да се редистрибуира богатството и тоа од богатите кон сиромашните, а не обратно, бидејќи до сега со оваа економска политика ние имавме ситуации каде што сиромашните стануваат се посиромашни, а богатите стануваат се побогати. Како вие ја оценувате економската состојба во земјата? Што вие гарантирате, што им нудите вие на граѓаните? Повисоки плати, нови вработувања? Што е во вашиот фокус? Економската ситуација е катастрофална. Ние сме едно од презадолжена држава која што надмина 50% од GDP, јавниот долг. Ние сме држава која што за срамота од сите бивши социјалистички држави, не само на Југославија, туку ако сакате од Ирска во Европа па до Казахстан во бивши СССР, имаме најголеми класни разлики. Тоа значи дека Джини индексот ни е најголем од сите овие земји, односно дека ако замислите еден колач на пари, најголемиот број од колачот, најголемиот дел го земаат богатите, а само трошките остануваат за сиромашните. Ние сме држава кое што има најслаб здравствен систем во Европа, значи ситуацијата е темница и затоа се појавува левица за да биде искра во мракот. Нашите економски политики ја надминуваат ова блага реформистичка струја на покачување социјални трансфери од смисла на социјална помош и смисла и слично, ние одиме на сосема нов концепт на социјално осигурување, а тоа е концептот на минимален гарантиран приход по семејство, за кој што нашите економски експерти, кои што се врвни во областа која ја работат и се доктори на науки од економија, проценија дека со планирана даночна реформа, која што би прибрала солиден фонд на пари, кога ќе се редистрибуираат тие пари во социјална реформа, би требало околу 50 милиони евра на годишно ниво да се реши проблемот со сиромаштијето. Тоа е најгорливиот проблем. Ние сме рекордери во Европа во мизерија. Ние мора да го решиме проблемот на сиромаштија за да можеме подоцна да градиме било какви други политики. И вториот столб на нашата економска програма, која никој од големите партии, затоа што имаат спонзори олигарси позади себе, не ја опфаќа, а тоа е банкарската реформа. Имено, ние имаме нечовечен банкарски, лихварски банкарски систем кој ги цица сиромашните и не можат тие да излезат од кругот на магепсаниот круг на, на сиромаштија. Имено, имате тука ги ставаме и извршителите со тие камати на камати, имате на лудничеви ситуации каде што за спор од 100 евра, вие на крај преку блокирање на сметка треба да платите 1100 евра, тоа го нема никаде во цивилизираниот свет. Значи, мора една реформа на банкарскиот сектор со поголема регулација, со ограничување на каматните стапки, да не бидат цицачи на сиромашниот народ, туку парите од камати да остануваат кај граѓаните. Доколку победите, како вие ќе раководите со власта? Па да бидеме реални, ние не се надеваме да победиме, меѓутоа се надеваме да станеме парламентарна партија со своја пратеничка група, која што во теорија на политика тоа се вика, ќе има уценувачка моќ. Во смисла, ако би влегле во една влада, ние би поставиле 5 приоритети кои за нас се најбитни. И кои се тие 5 приоритети, кои се ваши ставови? Би требало да ги спроведува. Па сега имаме приоритети во секоја од областите, но би биле веројатно приоритети од економија и од право, особено во делот на незастарување на економскиот криминалитет, односно конфискација на имотот на сите подмитливи политичари кои што го изнеле од Република Македонија или кои што ги приватизирале фирмите во периодот на транзицијата. Ние се залагаме, едно од нашите мерки е да воведеме измени во кривичниот закон каде што за дела поврзани со кривични дела поврзани со економски криминал, каде што тука влегуваат не само перењето пари, изнесувањето пари од државата, туку и криминалната приватизација која што се спроведе во изминатите 20 години, да се направи една темелна ревизија и реформа и тие пари кои што се нелегално испрани да се вратат преку буџетски, да се вратат во буџетот преку правни канали, и ова не е неостварливо. Имено, ние сме подписници на 5-6 конвенции на Советот на Европа и на Обединети нации, Варшавска конвенција, Страшбуршка конвенција и ред други конвенции, кои што ни даваат правни инструменти да преку еден регуларен правен процес и механизам се повратат овие украдени пари во буџетот.
се извину. Професоре Апасиев, сега да ни кажете како вие гледате, каква е реалноста, со какви проблеми се соочувате, што направивте вие како левица, како шарена револуција, каде погрешивте? Па добро, грешките не се стратешки, секој прави грешки, но грешките на овие активисти кои искрено и со срце излегоа на терен не се стратешки, може би има некои интерни замерки што дел од нив лажно се прикажуваа дека не се партиски активисти, па на крајот излезе дека се партиски активисти, ние не се криевме, уште од самиот почеток левица излезе искрено со црвени знамења и покажа дека е левица левица. Не ги криевме тоа што сме левичари, тоа што и може би затоа бевме иземени на пики од едните и од другите и затоа го кркавме. Нашите членови се уште во судски процеси. А со кој војувате вие денеска? Кој е вашиот ние противник? Ние војуваме со естаблишментот. Без оглед дали е ВМРовски или СДСовски и со олигарците. Значи, ние сме партија на работниците, партија на младите, на хонорарците, на обесправените, на оние кои до сега не можеле да го артикулираат политички својот глас и затоа левица ја градиме на долги стази, не се замараме толку со тоа дали сега ќе станеме парламентарна партија, дали на локални избори ќе освоиме советнички места, значи не го градиме тоа преку функционери, бидејќи сме навикнати на воинституционално делување, но од друга страна не им го оставаме и парламентот, затоа што имаме способни кадри кои вредат 10 пати повеќе од овие просечни и нехаризматични политичари кои ги гледаме, кои се само гласачка машина на нивните лидери. Како вие гледате на актуелната политичка состојба во земјава? Се ближат избори на 11 декември, беа објавувани многу бомби, специјални обвинителства, но од друга страна во економијата гледаме градежен бум, субвенции, странски инвеститори, вработувања. Како гледате на целава оваа слика? Па, тажно гледаме. Ова е тажна ситуација во Република Македонија. Значи, ова е криза не само политичка, ова е правна, обштествена, економска криза, која што е најголема после војната од 2001. Во нормални држави, после првата бомба која што ја објави опозицијата, ќе се повлечеа овие раководни функционери, а не упорно со главата во дзид додат, но тоа ќе им се врати и тоа ќе им се врати сега за десетина дена на избори, затоа што е ненормална оваа позиција, дури и самите нивни најватрени поддржувачи сватија во што е што се. Значи, од една страна, пумпајки национализам, терајки ги луѓето да се мразат меѓу себе, вие ги крадете на најбезочен начин, значи буквално ги крадете со договарање провизии и така натаму. Во поглед на економскиот бум, тој не постои, тој е само имагинарен, постои во главите на функционерите. Како активисти, бевме да ги посетиме вработените кога сакаа да креваат штрајк и да им помогнеме во Дрекселмаер, верувате, тоа е еден голем концентрационен логор, таму немате никакви синдикални права, немате синдикат на 4000 вработени, што е невозможно во една Германија, например, од каде што доаѓа инвеститорот. Така што ситуацијата ни малку не е розова, напроти ситуацијата е многу тажна. И како ова политичко-економска состојба да се смени во нашата земја? Па ќе се смени прво на избори. Ќе се надмине ли кризата? Да, ќе се надмине, мора да има оптимизам, ќе се надмине. Левица има и кадри кои би ги понудила за надминување на таа криза и идни пратеници кои ќе предлагаат добри закони за да се надмине таа криза и оптимумот за надминување е 2 години. Мислиме дека тоа е еден оптимален рок во кој што треба да се стабилизира државата, криминалците да се одговараат во фер судски постапки и да одат у затвор, а државата да се остави на луѓе кои знаат да раководат, луѓе кои не се кариеристи и луѓе кои не се криминалци. Очекувате ли присврт во резултатите? Да, очекувам убедлив пораст на ВМРО ДПМН и покрај овие фингирани анкети. За разлика од целиот свет каде што анкетите служат за да измерат јавно мислење, кај нас анкетите служат за да креираат јавно мислење. И Хилари Клинтон водеше до последно на анкетите, но победи Трамп. Така што ние не се замараме со тој. Таму имаме некаде проценти од 3 до 4, зависно кој ги прави анкетите. Имено за влез во парламентот на левици треба 4%, што не е неостварливо. Имено, например, во мојата изборна единица од околу 300.000 гласови, во
предходните избори излегувале 230.000 гласачи, од тие нас ни требаат 7.000 за да влеземе во парламентот, што не е неостварливо и ние токму тука на тој праг ја наоѓаме нашата шанса. Колку од граѓаните ви очекувате да излезат на овие избори, на предходните избори, неизлезеноста беше голема? Да, неизлезеноста е токму поради немањето алтернатива. Значи, гледањето на двете политички естаблишменски партии, составени од богати политичари, ги обескуражува луѓето да излезат на гласање, но сметаме дека сега Левица се наметнува како алтернатива, дури и на разочараните ВМРовци и на разочараните СДСовци, а особено на оние кои до сега не гледале потенцијал во ниту една од тие партии, не гледале свој застапници на своите обштествени и економски интереси. Левица тука, баш во тој простор и особено во покривањето на младите, нас не зачудува тоа што младите кои главно се невработени во нашата држава, ние сме рекордери по невработено заедно со Грција, рекордери и со Босна, во Европа и во светот сме трета земја која што 52% од младите ни се невработени. И членството на Левица е секојдневно расте со пополнување на електронски пристапници од млади луѓе, значи од 20 до 30 години. Како вие ја финансирате кампањата? Ние ја финансираме со членари, значи со донации од наши членови. Значи може би изгледа смешно и партизански, па немаме многу и затоа е нашата кампања скромна, но имаме доволно да ги покриеме елементарните. Например, сега, ќе ви кажам, еден билборд да изнајмите во оваа кампања, Карши градежен факултет, ви кошта 1000 евра. Ние имаме 4000 евра за цела кампања, ме сваги. Значи, немаме ние пари за расфрлање, но, од друга страна, вакви мегаломански кампањи дури делуваат и контрапродуктивно кај народот, гледајќи дека немате пари да пратите деца на лекување, а се расфрлате со милиони за кампања, тоа кај совесните и сериозни гласачи делува контрапродуктивно и тие го сваќаат што сот. И верувам дека големите партии, баш поради тој луксус кој го пропагираат, ќе бидат казнети на овие избори. Со кои партии вие во моментов сте блиски? Рековте, не сте ни од десницата, не сте ни со СДСМ, ни со ВМРО-ДПМН. Каква е соработката со ВМРО-ДПМН? Каква е соработката со СДСМ? Каква е соработката со помалите партии? Каква е соработката со албанските партии? Ке коалицирате ли вие со некоја од партиите? Так, па не, ние не соработуваме, освен протоколарни среди, на кој поради куртуазија и учтивост се поздравуваме и комуницираме, ние не комуницираме официјално на званично ниво со другите партии. Сметаме дека ние сме автентична политичка партија, која што нема потреба во овој момент од земање туги идеи од другите партии, затоа што имаме наши идеи кои треба нашите луѓе да ги реализираат. За евентуално предизборно коалицирање веќе не може да стане збор, затоа што одлуката е донесена, ДИК ги верификуваше листите и одиме самостојно на избори. За евентуална постизборна коалиција исто така немаме разговарано, но ставот е дека доколку нашите пратеници би фалеле во некоја си идна хипотетичка влада за пат на режимот, тогаш можат да сметаат на нас. Во никој случај нашата партија не би коалицирала со ДПМН. Што мислите за работата на специјалното јавно обвинителство? Како ја оценувате уставноста на специјалното јавно обвинителство? Така, па специјалното јавно обвинителство беше историска нужност. Кога имате корумпирано редовно јавно обвинителство, вие мора да имате еден орган кој ќе паралелно на тој кој ќе ги спроведува овие постапки кои ова друго обвинителство не сака да ги спроведува. И кои се плаши од специјалното јавно обвинителство? Криминалците се плашат од специјалното обвинителство, нема кој друг да се плаши, тоа не е баба рога од која треба се плашиме, туку орган кој што ние во нашата програма предвидуваме дека треба да се продолжи мандатот и да стане, да се интегрира во целокупниот систем на јавно обвинителство, односно во правосудниот систем на Република Македонија. Може би... Вие сте
дел од експертскиот тим на специјалното јавно обвинителство. Еве како да, работите, на кој начин работите? Да, јас сум советник за правни прашања во делот на граѓанското и судското право, оному каде што сум најстручен. Во поглед на мојата работа, јас сум задолжен професионално за чување деловна тајна и не би можел да изнесувам такви податоци во јавноста. Мојата работа е претежно во позадина, односно во правни истражувања на одредени нејасни правни прашања од меѓународно правен карактер, граѓанско правен карактер и така натаму. Значи, мојата улога е консултантска и советодавна, не е одлучувачка. Како дел од експертскиот тим на специјалното јавно обвинителство, очекувате ли некои од судиите да се одважат и да постапат спротивно на инструкциите кои ги добиваат од владеачката партија? Да бидам искрен и покрај сета сиот мој антагонизам кој го имам спрема судиите, како приврзоци на секој корумпиран режим, јас се надевам дека ќе се најдат такви јунаци во судството и веќе почнуваат да се јавуваат, кои што ќе ги подпишат тие фамозни решенија за претрес, за притвор, за пресуда некоја и така натаму. Затоа што да не заборавиме и етаблираните сегашни представнички на СЈО се всушност кадар од постоечкиот кадар. Значи, ние имаме квалитетни луѓе, но поради целиот тој систем поставеноста на раководни корумпирани структури и така натаму, тие не можат да дојдат до израз. Ако малку се им се дадат гаранции, бидејќи станува збор за сериозни суми на пари, за сериозна мафија која што е така добро организирана, за сериозно подземје кое што може да посегне дури по животите и нив и на нивните најблиски, доколку се гарантираат безбедносно се обезбедат тие луѓе, јас мислам дека и како има квалитетни судии со интегритет кои што можат целиот овој процес да го изведат до крај, но неопходно ќе биде според препораките на многу видни експерти и меѓународни тела да се воведе специјално одделение во кривичниот суд за да ги процесуира, бидејќи со ваквиот председател и со ваквиот начин на раководење, евидентно е дека Сваровски судството не може да го износи сиот овој товар и дека ќе подклекне под притисокот, затоа мора да се формира специјално одделение и тоа не е прашање на дали, туку прашање на време. Не кога, прашање за неколку месеци. Јас прогнозирам дека би се формирало тоа одделение. А што мислите за бомбите, за прислушуваните разговори? Па не знам што да мислам. Тие само не го открија оно што сите го насетувавме предходно. Според препораките на Венецијанската комисија, ние треба да го укинеме Законот за заштита на приватноста и да продолжи објавувањето на бомбите, со цел македонската јавност да дознае како реално се владеело, бидејќи естаблишментот преку тој закон за заштита на приватноста го забрани идното објавување на бомбите, но препораките на Венецијанската комисија која се бави со уставно право е дека јавноста, баш поради јавниот интерес, има право да знае како јавните функционери си играле играчки со јавните пари, со тугите животи и така натаму. Значи, Левица исто така предвидува дека ќе предложи закон за да се укине тој закон, фамозен и контроверзен закон за заштита на приватноста и бомбите да излезат во етер, не само оние кои се веќе излезени, туку и остатокот кој е предаден во СЈО. А какво е влијанието на странскиот фактор во нашата земја? Па странскиот фактор, според мене, нема некое клучно влијание, иако има механизми како да ги истегнат за уши нашите политичари, ако почнат овие многу да изводат. Меѓутоа, нашиот став како партија Левица е повеќе дека странските амбасади, и затоа и не сме толку драги гости во нивните кругови, не одиме на тие нивни коктели. Значи, нив им е се едно како ние тука ќе живееме, дали ќе бидеме Шведска или ќе бидеме Зимбабве. Прашање на нас е како ќе живееме. Значи, не дали има соживот, туку дали има живот во Македонија. Ние треба да се избориме конечно да има живот, затоа што имаме природни, човечки ресурси да живееме богато, а живееме сиромашно. Тоа значи дека системот не ни работи и дека имаме корумпирани политичари, а странците, западот, странските амбасадори и така натаму, им е битно само да не таласаме, да има мир тука, да нема војна, за да нивните корпорации
си ги земаат екстра профитите, дали преку Телеком, дали преку Евана, дали преку овие странски компании кои доаѓаат баш од нивните земји, а дали ние тука меѓу себе ќе живееме со 1 долар дневно како во Зимбабве или ќе живееме со плата како во Шведска, е наше прашање и прашање на нашите политички партии и тие треба да се изборат за тоа, а не странците. Како вие ќе го решите проблемот со името? Ќе го промените ли името Македонија? Кое е размислувањето, ставовите на левица на ова прашање? Не, апсолутно. Баш тргнувајќи од левичарски принципиелни позиции и принцип на самоопределување, својствен во меѓународното право, левица се залага дека ниту една запирка од името не смее да биде променета. Имено, ние можеби, не знам колку јавноста знае, ние сме единствените кои кога одиме во Грција, кај нашите грчки пријатели левичари, било да се тоа Синаспизмос или Сириза, ние сме представени како Republic of Macedonia. Последните наши делегати кои беа на Конгресот на Сириза беа под уставното име. Значи, ние ги негуваме со традиција тие левичарски контакти на меѓусебно признавање и почит и сметаме дека било каква додавка или придавка на името мора да помине преку народен референдум. Значи, народот сам го има неприкосновеното суверено право да одлучува за собственото име. Како ги оценувате меѓуетничките односи во нашата земја? Па, меѓуетничките односи се прашање на политичко подкусурување помеѓу големите партии. Сметаме дека етнонационализмот го користат ВМРО, ДПМН и ДУИ за разгорување на страф едниот од другиот и за креирање предизборни меѓуетнички тензии со, не знам, дали креирање терористички, не знам, некои упади, дали креирање средношколски тепачки во автобуси, дали креирање етнонационалистички пораки преку навивачки групи и така натаму. Значи, ние сме надетничка партија. Во нашите редови има албанци, турци, тоа во највисоките раководни структури, срби и така натаму. Ние, тук ни е концептот дури на мултиетничност, затоа што се здружуваме поради левичарска идеологија, не се здружуваме поради етничка припадност. А што мислите за двојазичноста која ја предложи Зоран Заев и федерализацијата на Македонија? Па мислам дека тоа е квака на и предизборна новинарска патка на ДПМН. Јас не сум го чул искрено Заев да предлага федерализација. Ако би предложил, тоа би било на негова штета, со тоа сам си пука во нога. Двојазичноста веќе функционира, со рамковниот договор функционира, на тие се доволни основи за развивање на двојазичноста, така што овие етнонационалистички прашања ние ги третираме со известна еквидистанца и акцентот го ставаме на социјалните и економските прашања. Кој е вашиот став за демократијата во Македонија, медиумите, човековите права, правото, правниот систем? Така, значи во овој сегмент ние предлагаме поголем дел од нашата програма се сведува на ова. Демократијата и човековите права се едни од најсензитивните области каде што мора да се интервенира. Од друга страна, имаме преголема бирократизација на системот. Значи, на пример, имате регулаторна комисија, комисија за заштита на пристап до слободен пристап до информации, дирекција за заштита на лични податоци. Значи, мал милион на мали органи преку кој што вие како граѓани не можете да си го остварите правото. И тука гледаме една големо промашување на овие досегашни владеачки структури, а тоа е дека управата, односно органите на на администрацијата се обидуваат да ги направат квази судски органи. И сега вие имате мал милион на органи и органчиња и дирекции и директорчиња кои не ви вршат работа. Ние се залагаме за укинување на овие сите овие непотребни органи, значи поедноставување на системот и давање на ингеренции на народниот правобранител да ги штити правата на граѓаните, бидејќи е многу моќна фигура која што за жал кај нас е подценета. Значи, сите овие комисии и така натаму да се интегрираат во еден систем кој ќе биде делотворен и ќе биде фронтално во заштита на правата на граѓаните.
Во делот на медиумите, бидејќи наши експерти учествуваа и во подготовката на грански колективни договори за новинарите, особено алудираме на зголемување на работничките права на новинарите и медиумските работници. Во делот на човековите права веќе напоменав, значи, бидејќи во нашите тимови кои изготвуваа програмата имаме многу активисти за човекови права, значи, разработуваме цела структура на правни мерки кои би требало да се преземат, а во делот на правниот систем исто така имаме значајни мерки, како што е воведување на институтот уставна тужба, односно заживување на тужењето пред управен суд, тоест пред уставен суд, се извинувам, како една современа мерка за заштита на правата кои се гарантирани во Европската конвенција за човекови права, и ред други мерки за кои што повеќе има во нашата... А што ќе промените во образованието и здравството? Така, во образованието, бидејќи е многу лоша ситуацијата, потребни се коренити реформи, односно промена на филозофијата. Јас, бидејќи бев дел и од студентскиот пленум во неговите почетни денови, значи, мора да се воведат, да се донесат нови закони за основно, за средно и за високо образование, бидејќи ова е неиздржлива ситуација, особено во сферата на високото образование. Левица предлага комплетно бесплатно високо образование за сите студенти, и тоа не е неостварливо, впрочем ние тоа и го имавме до пред десетина години. Значи студентот да не плаќа ниту денар, од основно па до докторат, да не се плаќа ниту денар во високото образование. Ние сме сиромашна држава баш поради тоа што квалитетниот кадар и паметните си бегаат од тука, и ние мора тие луѓе да ги задржиме некако. Значи дали преку стипендии, студентско кредитирање и така натаму, реновирање на студентските домови подитно, затоа што личат на затвор, во Гвантанамо се поубави условите за живот и работа, а во поглед на здравството исто така предвидуваме бесплатно здравство за секој државјанин на Република Македонија. Бидејќи нашиот правен тим беше вклучен кога ги судеа овие 20.000 луѓе кои наводно дале лажни изјави за да добијат сини картони од фондот за здравствено осигурување, секој дневно се соочувавме со маката на тие луѓе, и оттука таа идеја дека сини картони мора да добиваат сите луѓе, затоа што правото на болничко лекување, правото на брза помош, интервенција, здравствена нега е елементарно човеково право, тоа не треба да зависи од финансиската моќ на граѓанинот. Господин Апасијов, вие сега во моментот сте и професор, предавате на Државниот универзитет Гоце Делчев во Штипскиот универзитет по право на правниот факултет, така? И сега да ни кажете како е да се биде професор, а воедно да се биде и борец за човекови права, борец за правата на работниците. Так, па според мојата животна филозофија и стил на живење, тоа не е неспојиво. Дури ме чуди што моите колеги се така индиферентни спрема овие неправди обштествени кои се случуваат. Значи, нема добар правник ако сте имун на неправдите кои се случуваат. Значи, тој порив за правда и тој оган кој гори во правниците да бидат секогаш на страната на правдата и правичноста, веројатно го носам со себе и не е неспојиво. Во поглед на студентите и младите, јас сум многу професионален додека работам, бидејќи предавам римско право, тоа нема врска ниту со левичарење, ниту со... Значи, јас не пропагирам политика, политички ставови на предавање, и сум многу професионален на тоа поле. Инаку со студентите имам мошне коректен однос. Предавате така, работите со млади, со студенти. Еве, колку младите се подготвени за промени во Република Македонија? Им фалат ли тие промени? Им требаат ли промени? Да. Каков е нивниот глас? Студентската апатија, да, која што владееше многу години наназад, баш поради доминацијата на овие УМС и СДММ младешки групи помеѓу нив, кои што ги гледаат како стануваат идни директорчиња и така натаму, младите беа апатични, но преку студентскиот пленум тие увидоа дека младите и те како можат да бидат
филтер преку кој ќе се канализира таа масовна енергија на незадоволство. Ние имавме незапамтен протест на, на младите, особено кога се обидува да го променат законот за високо образование со тоа екстерно тестирање, каде што и овие носителиве на власт сватија дека нема зафрканција со младите. Младите имаат и такако потенцијал, особено има млади квалитетни студенти, кои доколку успееме да ги задржиме во државата и да дојдат на правите места, можат да ја оправат работата за многу кратко време. Меѓутоа, од друга страна, на младите им треба пример. Им треба пример на искрени фајтери да ги видат во очите на своите професори, што ретко го гледаат, морам да кажам, затоа што многу од професорите се шитна на баш на тие ситни привилегии. Ветено име, не знам, член на некоја комисија, член на некој управен одбор, за некој добар хонорар, ќе си кјутат сите овие 4, 8, 12, 15 години, ќе дојат до пензија без да остават ниту еден траг во својата кариера како инспирација за младите студенти. И за крај на овој разговор да ни кажете кои ќе бидат ваши следни активности. Во тека, нели изборната кампања, и вие колку сте задоволен од она што е поминато од изборната кампања, од вашите активности, промовирање, настапи, так, на терен со граѓаните, средби со граѓаните? Така, како што кажав, нашата кампања е претежно, имаме два сектора. Креативниот сектор кој ја тера кампањата на интернет медиуми, односно креативни кампањи, спотови и така натаму, додека од друга страна се класични теренски активности. Немаме митинзи класични како кај големите партии, одиме на средба со граѓани или тематски пресконференции за актуализација на некои важни прашања. Еве, на пример, следна наша активност е пресконференција поврзана со извршителите, бидејќи Левица е единствената партија која што предлага укинување на извршителите и престанок на овој грабеж на граѓаните кој што им се случува баш преку тие нивни тарифи за награди и надоместоци. Така што во сите пет изборни единици, со посебен акцент на првата, втората и петата изборна единица, каде што според нашите статистики имаме реални шанси за пратеници, ние одиме со уште 10-11 дена од кампањата. Професор Апасиев, за крај на овој разговор ви посакувам успех на изборите и да ви се заблагодарам што бевте дел од нашата емисија и секако ќе бидете наш гостин и во некое друго наредно интервју. Ви благодарам на поканата, се надам се гледаме во следна прилика. Уште еднаш ви благодарам. Почитувани гледачи, овде е крајот на денешното издание на емисијата Интервју на наша ТВ. Следуваше интервјуто со професор Димитар Апасиев, основач на политичката партија Левица, член, еден од најистакнатите членови на Сдруженијето Ленка и професор на Државниот универзитет во Штип Гоце Делчев. Се надевам бевме интересни, го привлековме вашето внимание, ја презентиравме програм и ставовите на политичката партија Левица и уште еднаш да ви се заблагодарам за вниманието, да ви се заблагодарам што не гледате, што не следите. Вие и понатаму останете со програмата на наша ТВ. Имајте пријатен ден.